Во Македонија во текот на годинава се регистрирани 37 нови случаи со ХИВ инфекција. Двајца од нив починале. Ова денеска на пресконференција го истакна Звонко Миленковиќ, национален координатор на ХИВ-СИДА и директор на Клиниката за инфективни болести, кој рече дека во двата случаи станува збор за лица кои се регистрирани во напредна, односно задоцнета форма на болеста, но кои ретко време по приемот на клиниката, поставувањето на основната дијагноза на болеста и по отпочнувањето соодветен третман завршиле фатално. Посочи дека од 37 нови дијагностицирани случаи, една третина се на возраст под 30 години, една половина се на возраст од 30 до 40, а има и на возраст над 40 години, 21% од нив. Посочи дека 37 ново регистрирани, 34 се машки, а три се од женски пол. Годинава отпочнуваат со најнови генерации лекови, вклучително и оние кои влијаат на делот патогенскиот циклус на ниво кое во моментов претставува пресвртница на глобално ниво во однос на изборот на терапија и се во најнова можност во остварување на ефектите. Предмет на континуирана контрола и следење на клиниката се во моментов 185 лица. Покриеноста на терапијата е 87%, која е значително повисока на она од глобално ниво, кој изнесува околу 46%. Во 2014 година биле регистрирани 45 случаи, 2015 32 нови случаи со ХИВ инфекција.